Добар ден, се наоѓаме во Маврово, местност Табунец, на околу 1300 метри надморска височина, убав сончев ден, околу 19 степени. Бараме печурки. Овие недели температурите се пониски него вообичаени за овој период од годината, така да нема многу. Еве овдека еден, најверојатно болетус ретикулатус, пролетен врген. Да. Видите како е испукана кората, типично за пролетниот врген.